Полна со минерали и витамини, ротквицата задолжително треба да биде на нашето неделно мени. Ова растение го олеснува варењето на храната, помага во случај на обстипација и им ги олеснува проблемите на оние што патат од хемороиди. Ротквицата меѓу народот е позната како чистач на организмот, а го смирува и дигестивниот систем. Ваквите својства се резултат на богатиот нутритивен состав на ова мало растение. Ротквицата изобилува со витамин С и сите други од групата Б и голем број минерали, од кои најмногу железо, калциум, магнезиум, манган, цинк и фосфор. Добра вест е што ротквицата не е скапа и е лесно достапна. Домашно семе повеќе, вие има и некои холандски семена, ама тие не ги садат. Немат вкус, немат сласт, а домашно семе секој пат е добро. Горчлив вкус на ротквицата дава посебен шмек, а како во исхраната ја комбинираат луѓето? Ја така си јадеш, лупам ја и така си ја јадеш. Па и за со месце е убава, да. За салата? Роквица, па за салата, за јадење, за супа, за усе може. Инаку, се верува дека ротквицата потекнува од Јужна Азија, а интензивно се одгледува во Египет во времето на фараоните. Како култивирано растение се одгледува во Кина повеќе од 3000 години, а особено било ценета од страна на Грците и Римјаните.